Петок! Е, па не оди во петок да се замараме. Не иде у петок сега да зборуваме за разноразни дешавки, што грозни, што смешни, што сериозни, а повеќето надвор од памет. Ама не може. Сѐ е отидено многу далеку од сѐ она што треба да биде нормално. И затоа заслужува да го коментираме. Еве, во Јужна Кореја е направена апликација со која комуницирате со аватари на умрени. Е, додека сѐ уште сте живи, ги скенирате во 3D вашите роднини и пријатели, а потоа можете да правите селфи кога веќе ќе ги нема. Вештачката интелигенција потоа им дозволува на луѓето да разговараат со аватарите. А креаторите на апликацијата велат дека ја создале апликацијата за оние кои загубиле некој драг во животот. Нели петоче сме, во петок одмараме со видео. Па тука, затоа предлагам да го видиме прилогот. Така, добро. Изумителката вика: „Еве, на пример, мене баба ми ми умре. И сега јас можам да одам на убави места низ светот и да се сликам со неа.“ Ај, сега допрва ќе се сликала со неа, затоа што додека била жива немале ниту една фотка заедно. Топ. Колегава што го прави прилогот убаво и вика: „Ама чекај, не создавате вистински спомени, тоа се лажни спомени.“ А она: „Не, па не. Тоа не се лажни спомени, тие се 3D реални аватари и тие вистински се присутни во мојот I love you. I love you, too. Замислувам Скопје, 1 април 2020 година. „Ало, што правиш?“ „Еве си седам со аватарот на Гоце Делчев и разговараме што да правиме со Македонија.“ Свету, дај бе, барем биди ти попаметен. Од другите вести од светот, кои ни служат за утеха дека не сме само ние ван памети, ја издвојуваме информацијата дека некоја фирма во Барселона ќе нуди секс со кукли. Кои исто така ќе имаат вештачка интелигенција и ќе бидат многу реални во своите движења. Клиентите ќе можат да изберат и облека за куклата и на раат ќе ги исполнуваат своите најтајни сексуални фантазии. Сега, за сега, во борделот ќе имало четири кукли со големи гради, со различна боја на коса, на кожа, различни фаци и облик на тело. Важно, градите големи. Изумителите на оваа услуга велат дека очекуваат нивниот бордел да биде вистински хит, затоа што било бизарно да поседуваш секс кукла по дома, а и водењето љубов со кукла не е превара. Па така нема да имаат проблеми дома. Кој нема проблеми у ситуацијава, бе? Ало, кој? А? И како ви изгледаат сега случувањата кај нас? Полесно? Се смиривте? Нормални сме, жими мајка сме нормални. Фала Богу. А дека сме нормални, а Бога ми и главни, докажува и фактот што сите не молат. Цел свет нешто замолува. Меѓународната не моли, ЕУ не моли, НАТО исто така. За Американците и Русите ич муабет да не правам. Сите све знаат, само мене не ми чуе, затоа што јас изгледа не разбирам. Могерини вчера ем побара од претседателот да го даде мандатот, ем побара да се почитува волјата на мнозинството. И ај се одлучи се. Не знам дали знаеш, mia cara Federica, ама кај нас тие две работи не се право национални, пропорционални, право пропорционални. Се извинам, италијанскиов не ми е баш најдобар. Америве исто нешто бараат од претседателот. Албанија уште повеќе, па како јагода на шлакчето. И Русите се замешаа. Ту бре, што фактор сме биле у светов. Само уште браќата Грци ќутат. Официјално да. Неофицијално раце трлјаат дека кај да е ќе сме го сменеле името. Сеа кога ќе се избазат и они со некоја реакција, има да ви се одмели и Халкидики, и шопинг у Солун, и сите медузи у Егејско море. А сите сме излажани. Сите не лажат кај ќе стигнат. Ало, они за пари збореле. За тоа како да ги вратат парите на народот. Да ги вратите парите одма, може? Се слагам. Па што не кажавте, одам бре, вака народ за џабе на улица маршира. 100.000 луѓе низ цела Македонија сте се извадиле од памет за глупости. А оно за пари било. Секогаш е само за пари. Чекај, а Љубов Камура во тоа? Океј, доста е за денеска, а? Така, некоја секунда пократки можеби, ама секогаш сме поучни, образовни, паметни и интелигентни. Кој е како нас, а? Никој како ТВ Нова. И додека се занимаваме со се и сешто, Суперхикс денеска го промовираат на новиот албум насловен Underground Evergreens, со што одбележаа 23 години од постоењето. Еј, кога помина, еј, ми летна времево. Албумот е на ЦД, а наскоро ќе го има и на плоча, винил, како сакате. Честито, дечки, нека се множат. А сега, ај, терајте викенд. И не заборавајте, гледајте ТВ Нова, се разбира. Имаме ние разни работи, не само политика. Ја користам оваа прилика да ја поздравам и новата колешка Здравкица. Добре дојде. Имајте убав викенд.